Во присуство на претставници на Државната изборна комисија, новоизбраните градоначалници и советници на општините Кочани и Чешиново-Облешево денес ги примија своите уверенија за изборна функција. Церемонијата означи официјален почеток на нивниот мандат и потврди легитимитетот на резултатите од последните локални избори. Присутните потенцираа на важноста на одговорното работење и посветеноста кон интересите на граѓаните. Во овие моменти да се биде градоначалник на Кочани е сѐ, а најмалку функција. Повеќе е одговорност, обврска, еден завет, една храброст, дури и повеќе од храброст. Му се заблагодарив на мојот претходник, господинот Венко Крстевски, за досегашниот ангажман и секое едно добро кое го има направено за овој град е за почит и за поздрав. Сакам да се заблагодарам до сите оние наши граѓани кои ја дадоа поддршката за мене и за мојата опција. И еве, од овде јавно сакам да истакнам дека нема да ве изневерам. Ова уверение што го добив денеска не претставува само документ, туку тоа е една одговорна работа, една работа за која што треба посветено да се посветиме во идниот период како институција, градоначалник и совет на општината. Исто така, да се заблагодарам на сите за поддршката, за мотивираноста што ми ја дадоа, соодветно да ја истераме целата кампања и еве конечно да стигнеме до посакуваниот резултат. Нов градоначалник на општина Чешиново-Облешево, нов совет на општина Чешиново-Облешево, предводен од ВМРО-ДПМНЕ.